Интересите на странските служби секогаш се спротивни со нашите македонски интереси и затоа треба принципиелно и решително да се отфрлат, а било какво сојузништво со странец против Македонец да се осуди од целото општество. Ова го порачаа професори, културни работници, спортисти и пензионери од Битола, Велес и Кавадарци, кои се вклучија во одбрана на националните интереси. Поединци, групи и партии велат, понесени од својата алчност за власт, не бираат средства и ги поткопуваат темелите на правната држава. Ние сакаме мир и стабилност во нашата земја и нема да се дозволи поделба на македонското национално ткиво по ниту една основа. Ние сакаме напредок на општеството и државата во секоја сфера и затоа решително ќе го обезбедиме тој демократски простор. Ќе се победи стравот, паранојата, немирот и нестабилноста кои се сервираат однадвор. Го осудуваме и жестоко се спротивставуваме на секој обид за одземање на нашата слобода и мешање во нашата приватност преку незаконски средства и методи. Се спротивставуваме на секој обид за заплашување на нацијата преку закани и уцени со поседувања на наши приватни и интимни телефонски разговори. И интелектуалната сила во Кавадарци го осудува обидот за заплашување на нацијата преку закани и уцени со поседувања на приватни и интимни телефонски разговори. Повикаа на будност и одбрана на татковината од страна на сите македонски граѓани, без разлика на политичката и националната припадност. Незадоволни од последното случување во нашата држава и незадоволни што се прислушкувале илјадници граѓани од странски служби, а потоа материјалите да се искористуваат за внесување на раздор и незадоволство во земјата. Се приклучуваме и му даваме целосна поддршка на граѓанското движење за одбрана на Македонија. Од ден во ден се зголемува бројот на поддржувачи на граѓанското движење, чии членови ги повикаа сите граѓани да се стават на браникот на татковината.